Собирањето диви растенија од природата во нашата земја има долга традиција. Познавањата на лековитите својства се пренесуваат од генерација на генерација и се длабоко вткаени во народните верувања и фолклорот. Република Северна Македонија има местоположба и клима кои придонесуваат да биде една од најбогатите земји во Европа во однос на биолошката разновидност. Дивите растенија представуваат важен дел од ова богатство, не само за природата, туку и за луѓето, а особено за оние кои живеат во планинските рурални средини. На територијата на Македонија познати се околу 700 растителни видови кои што се користат како лековити растенија, но поинтензивно само околу 200 од нив се предмет на посебен интерес и на традиционална употреба. Местното население од различни региони од територијата на нашата држава употребува, користи најразновидни лековити растенија за различни цели. Тоа особено се однесува од оние региони, подпланински региони кои што се во близина на популациите на најзначајните лековити растенија, како што се, например, мечкиното грозје, различни представници од фамилијата ламијаце кои што се користат како чаеви, како што се нането, мајчината, душичка, шарпланинскиот чај, различни представници од фамилиите розаце, легуминозе и така натаму. Тие представуваат значаен извор за екзистенција на голем дел од населението и ние денес сме сведоци дека тие пополнуваат значаен дел од приходите на она население кое што е со најниски приходи. Меѓу најчесто собираните видови од природата се плодот од модра смрека, шарпланинскиот чај, жолтиот кантарион, дивото оригано, дивото нане, боровинките, капините, шипинките, бозелот и мечкиното грозје. Плодовите на многу лековити растенија се основна храна за дивите животни. Така неслучајно и мечкиното грозје го добило своето име. Тоа е едно од најбараните видови на домашниот и меѓународниот пазар. Чајот од листот од мечкиното грозје кај народот е познат како увин чај и се користи за лекување на уринарни инфекции. Многу од видовите се користат и за производство на зачини, козметика, лекови, фармацевски и други производи. Мечкиното грозје со латинското име Artostaphilus uva ursi представува релативно ретко растение во нашата флора, познато е само за неколку планински масиви. Пред се најубавите популации се во Скопската котлина, на Јакупица, Караџица, на Шар планина и во јужните делови на Македонија на планините Нидже и Кожув. Ова растение представува предмет на интерес за местното население, особено од оние села во подножието на Јакупица и Караџица, за кои што познато ни е дека многу долг временски период него го собираат и на тој начин остваруваат одредени приходи за нивниот семеен буџет. Мечкиното грозје најчесто расте на високопланински пасишта со јужна изложеност и изобилство на сончева светлина. Во нашата земја се наоѓа на само неколку локации на надморска височина од 1600 до 2200 метри, на отворени карпести предели со варовничка подлога и минимална шумска покривка. Го има во состав на ретките шуми од црнбор, белбор и кривулј. Мечкиното грозје расте на стрмен терен, на оддалечени и тешко пристапни локации.
Процесот на собирање е тежок и бара посебна организација. Собирачите одат во групи. На локациите остануваат по десетина дена во привремени засолништа, често и при лоши временски услови. Фамилиарно сме оделе, сме собирале, па и цело село сме оделе со коњи, по 50-60 коњи сме оделе, ноќе сме станувале. Суа планина негде 1500 метри надморска висина. Со срп беревме, некој кој знаеше со коси правеа малечки коси, па го косеа со коси. И така го веевме на ветар таму, го прочистувавме тревата. После го возувавме у вреќи, го стававме, го товаравме на коњи, го носевме до дома. Дома поново го чисте жените, децата и го стававме по тавани за да се суши. И така, откако ќе се исушеше мечкиното грозје, ние го земавме, го чукавме со дрво или со вила железна го чукавме и после го сеевме со решето, се викаше. Само листот и малче од гранчињата останува, пошто не може рачно све да се прочисти. И така, после го продававме тоа мечкино грозје, па го продававме на Алкалоид, на Фармакос Призрен, од Врање доваѓае, од повеќе места доваѓае. Па се собираше негде годишно од 100 до 120 тона. Во село Држилово негде има околу 80 куќи, се собираше од ова мечкино грозје од 100 до 120 тона се собираше. И све се продаваше, не остануваше ни кило, да речеме. А сега многу малце го има, собираат луѓе во уште, ама многу малце го има, пошто планината пред неколку години ја фати пожар, изгоре целата и ова мечкино грозје изгоре. Изгорените пасишта и шуми ја намалуваат можноста за остварување на приход. Грижата за природата и нејзините ресурси е заедничка одговорност. Затоа треба да ја заштитиме, слично како што ги чуваме и нашите домови од пожари. Собирачите велат дека собирањето во 2020 година било помасовно. Тие знаат дека во следните 3 години ќе има многу малку што да се собира. Експертите пак потенцираат дека периодот на обновување на мечкиното грозје трае до 5 години. За да се обнови растението и да даде добар принос, местото на последното собирање мора да се одмори најмалку 4 години. Од него повторно може да се собира дури 5-та година. Откупуваме уве урси или мечкино грозје. Луѓето го собираат, го одвојуваат листот од гранките, потоа ние го откупуваме. За да немаме проблеми околу пласманот, се обидуваме да ја селектираме робата на прва и втора класа. Уште еднаш кога се селектира робата на селектор на разни сита, за да се одвои листот од гранчињата, значи да имаме чист лист во артикалот, бидејќи гранчињата не се употребуваат. Македонското мечкино грозје има променлив статус на продажба, некогаш оди многу добро, некогаш не оди, од причина што главните количини на овој артикал се произведуваат во Русија. Ако не се собере во Русија доволно, тогаш македонското е актуелно. Ако има доволно количини собрано тамо, нашето послабо се продава од причини што има состојки внатре кои во руското ги има повеќе и првенствено таа роба се продава. Меѓутоа, ако има дефицит на пазарот, се продава и македонското. Во Словенија, Хрватска и во Косово продаваме.
Од преработката се задоволни, меѓутоа, значи, билката во старт зависи од поднебието. Значи, што ќе даде поднебието, тоа е 90% или 80% од квалитетот на робата. Преработката може да ја дотера робата да биде добра на изглед, меѓутоа составот не може да го промени. Експертите препорачуваат мечкиното грозје да се собира од септември до октомври. Тогаш плодовите се оформени и зрели, а листот има највисока концентрација на лековитата состојка арбутин. Мислам дека не може да се постигнат подобри цени со пакување, бидејќи никој од нас досега не побарал пакувана роба. Од целиот собран материјал, по отстранувањето на гранките, сушењето и чистењето, остануваат околу 20% суви листови кои собирачите ги продаваат за 2 евра по килограм. Ваквата суровина, во зависност од квалитетот, се извезува од државата по цена од околу 3,5 евра за килограм сув лист, додека 1 килограм пакуван чај од мечкино грозје во малопродажба на меѓународниот пазар чини 25 евра. Тоа е 8 пати повеќе од извозната цена на суровината. Доколку растенијата се обработуваат во близина на локалитетите и не се извезуваат како суровина, сите учесници во процесот можат да добијат поголеми приходи. При тоа, за собирачите се отвораат нови можности и работни места, а користи има и природата. Со производството на чај, екстракти и разни други производи, не само што се додава вредност на локалниот производ, туку и се користат, а и се собираат многу помалку диви растенија, отколку кога се извезува основната суровина собрана во тони. За овие практики постојат добри примери не само во високо развиените западни земји, туку и во соседните балкански земји. Добриот квалитет на суровината и обстанокот на растенијата можеме да го обезбедиме само ако се придржуваме кон неколку правила. Листот од мечкиното грозје треба да се собира на суво и сончево време, затоа што тогаш има најдобар квалитет. Собирањето на мечкиното грозје треба да се врши со срп или ножици и тоа само на гранки со должина од 15 см. Растенијата треба да се собираат во корпи, кошници или кутии, да не се притискаат, да не се набиваат и да не бидат механички оштетени. Возилата во кои се пренесуваат мораат да бидат чисти, суви и покриени. Свежите растенија не треба да се оставаат на куп, туку да се извадат што побрзо и да се одложат на чисто и суво место, заштитени од инсекти, глодари, птици и миленичиња. Растенијата треба да се собираат од различни места и да се избираат грмушки со голема густина затоа што периодот за обновување на мечкиното грозје е од 3 до 5 години. Собирањето диви растенија во големи количини за трговски цели во Европа се практикува само во неколку балкански земји. Нашата држава е една од ретките во кои собирањето на мечкиното грозје е дозволено поради неговата економска важност за локалното население, а надлежните институции ги дефинираат правилата и вршат контрола. Државата треба да посвети посебно внимание заради тоа што нивното неконтролирано искористување може да доведе до значајно осиромашување на нивните популации и со тоа до смалување на нивната биолошка виталност. Собирањето диви растенија за трговски цели, производство и други економски активности треба да се врши со дадена дозвола. Дозволата за собирање на диви видови ја издаваат Министерството за животна средина и просторно планирање и јавното претпријатие Национални шуми. И се суши. Сега треба листовите, ама листовите се изгорат.
Ресурсите на диви растенија собрани од природата се обновливи, но не и неисцрпни. Државата е соочена со предизвикот да ја најде равнотежата и токму затоа прави напори да постави правила за одржливо собирање на плодови што растат во природата и диви растенија. За таа цел, потребна е редовна проценка на количините и наблюдување на популациите на одредени видови кои интензивно се користат, како што е мечкиното грозје. Употребата на ова лековито растение, без да се загрози неговиот опстанок, е од заеднички интерес за сите, за институциите, за локалното население и сите граѓани на Република Северна Македонија. Само со помош на локалните заедници можеме да го заштитиме овој вид, а знаењето, вештините и грижата на собирачите се клучни за неговиот опстанок во иднина.